Османи по налог на Заев на бугарите им нудел компромис за македонскиот јазик. Австријски новинар откри што се преговарало во Берлин, нон-пејперот пуштен во јавноста. Вакцината на гигантот Pfizer има ефикасност од 90% во спречувањето на COVID-19. Можно е да се најде на пазарот за нешто повеќе од 2 месеци. Се надзирали крај на епидемијата. Нови бројки, нови пропусти. Во црната корона статистика се почесто исчезнуваат луѓе кои починале од вирусот. Технички пропуст или тактика за контрола на високата смртност. Скопјани бесни се обединија против Шилегов, итно да ги пренамени 200.000 евра наменети за новогодишно украсување. Парите да се искористат за помош, а не луксузирање. Уставните судии си се почастиле 35% додаток на плата, ама заборавиле дека за тоа им треба собраниска одлука. Антикорупцијска ќе истражува дали има злоупотреба за лична корист.